Утре е задушница, а задутре е духовден. Православните верници се спремаат за престойниот празник Духовден, посветен на душите на починатите. Нови ден, кај секој верник се мешаат чувствата, ред тага, ред болка, можби по некоја насмевка потикната од спомените на починатите, ред потиштеност, ред сеќавања. Според религиозните предскажувања, постои верување дека душите на покојните предци доаѓаат од оној свет, кај своите најблиски, барајќи од нив храна, вода, но и за да ги видат. Утре сабота, верниците ги посетуваат вечните почивалишта на покојните, а свештениците се молат за нивните души. По обичај верниците на овој ден, за покој на умрените души, раздаваат храна, чаши, бардачиња и друг различен прибор, изработен од земја. За самиот ден за душница, на некој место се вика и мртвен, се носи правилно пченица, вино и погача, лепчето. Правилно, црковно е. Ако сакаш веќе да подариш нешто за покој на душата на починатиот, да дадеш на некој кој што нема што, или може дури не мора да биде нешто за јадење, може нешто и за облекување, значи да биде, затоа што Господ рече, кога бев необлечен, кој ме облече, кога бев гладен, кој ме нахрани. Значи, тоа е суштината на самата задушница за упокојениот. Во недела Православната црква го празнува Духовден. Да напоменам дека на самиот ден на Педесетница во сите црковни храмови се постила ореова шума за, и на таа се читаат молитви и се споменуваат починатите. Со тоа сакам да кажам дека сите треба да дојдат во црквата и да се помола, а не во неделата на рано на сабаље да се оди на гробишта. Тоа не е пропишан закон, не е црковен закон, тоа си е од луѓето самите и само измачување повторно од саботата и во неделата да бидат на гробишта. Треба да се воспостави тоа правило и секопат во неделите да се доведат на црква и да се помолат и за живите и за умрените. Празникот Духовден се смета за основање на христијанската црква. Првиот ден од Духовден е и ден на Света Троица и на овој ден не се оди на гробишта.